Дека трпението и истрајноста на нашите фудбалери вроди со плод, мада можевме да дадеме и уште некој гол, но океј, три бода се најважни. Едната цел и дефинитивно ја постигнавме. За прв пат, нели, во Б сегментот веќе е Македонија пласирана. Ни остана уште сега новата цел, да пробаме сите, уште оној последен натпревар со Фарски, да го одиграме онака како што е потребно за да освоиме три бода и да се надеваме на втор по ред бараж за светско првенство. Не, никаков притисок, само мотив поише за да испишеме уште еднашка историја, за да го повториме оној успех од прошлите квалификации за светско првенство, мада тогаш пројдовме низ нормални квалификации, не очекуваат и такви квалификации за светско првенство, значи уште еден начин за да дојдеме до тој плейоф, но пак ќе повторам, Македонија чекори по својот пат, не очекува уште еден натпревар, најважни се три бода со калкулации, многу е рано и беспотребно и нема потреба никако да се бавиме многу, него ќе истрчаме во недела онака како што можеме и умееме, да го дадеме уште еднашка својот максимум, па што ќе ни донесе самиот натпревар и после тој натпревар за дефинитивно, нели, онаа табела од сите први места во Лигата на нации, ќе видиме. Ние гледаме нашата ситуација, дека Македонија е прва, секоја чест за Фарски, но не очекува еден наш меѓусебен дуел у недела, па ќе видиме.